време за секоја федерација, иако ние сме една мала федерација, претседателот Инфантино најдува време секогаш да не слуша, да ги слуша нашите проблеми, да му укажуваме за работиве во нашиве земји, така да јас сум презадоволен и благодарност голема до претседателот Инфантино за времето што го одвои за нас. Секако се знае дека без инфраструктура не може да има и квалитетен фудбал. Така да ние заедно со Светската организација, со господинот Инфантино, 90% од нашето време денеска го искористевме околу инфраструктурата. Го кажав, без инфраструктура не можеме да имаме добар фудбал. Затоа ваквите помоши кои што доаѓаат и од ФИФА и од УЕФА за помалите држави како што сме ние во Македонија и сите балкански земји се во големо значење. Така да, тоа не важи само за нас, за балканските земји, и за другите држави кои што се помали, кои што имаат помал развој, тоа многу значи за развивање на фудбалот во целина.